Оке, не минуте, само нешто да ти кажам. Одам вчера во книжара на Битпазар, влагам внатре, викам добар ден, они мене ми викаат Дитене мир. Почвам да си разгледувам книги и викам да прашам Војна и мир, дали ја имате од Лав Николаевич Толстој, ми вика јо. Викам, а за кого бијат камбаните? Ернест Хемингвеј, јо. Викам, добро, злосторство и казна, Достоевски, јо. Викам, добро, има ли книга што ја имате вие овде? Викам, имате ли, ај, ја имате Гарванот од Едгар Алан? По. Ај, друг пат ќе правиме муавет.